Најголем предизвик во Македонија представува политичката криза, која негативно влијае на економијата и можностите за вработување, оцени министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими во пресред на форумот работата во иднина, организиран од меѓународната организација на трудот. Најголем предизвик кој што се поставува во моментот е политичката криза. Колку што повеќе се влошува политичката криза, тоа ќе значи намалени можности за вработување, намален економски раст и се надевам дека ќе смогнеме сите сили да мислиме пред се на Македонија и за доброто на идните генерации. Верувам дека ќе најдеме модус за да се реши оваа криза и Македонија да оди во она насока во која што одеше во претходниот период и во иднина. Од изминатите години Македонија може да се пофали со одлични резултати во делот на намалување на степенот на невработеност, констатираш Ибрахими. Впрочем, од 39 во 2006 дојдовме на 23,1 во на почетокот на 2016 година, на крајот на 2016 година, но со интенција да до 2020 година таа бројка се тој степен на невработеност се намали некаде на 18,1%, но пак ќе напоменам. Постигнувањето на сите овие цели сепак ќе зависи од многу фактори, а сега во моментот најголем фактор е политичката криза. Македонија мора да продолжи напред. Унитарниот карактер на Македонија и економскиот раст мора да ни бидат приоритет, заклучува Ибрахими. Политичката криза влијае врз намалување на инвестициите во овој период, но предвидените мерки од владата на Република Македонија и Агенцијата за вработување предизвикуваат заинтересираност кај домашните компании за искористување на бенефициите кои ги нуди државата како грантови, кредити за самовработување, практиканство. Според Ибрахими, изненадува фактот што во услови на политичка криза домашните компании се заинтересирани за отворање нови работни места и искористување на поволностите кои им се на располагање.